Dobrodošli ste drugari v novo to video. Danes kaj, jaz je broj moj dobro začeti, neko mi se predstavi. Nikola. Kje snimame Diepio! Diepio se vika, ne Diepio. Diepio ti je druga, Diepio ti je druga. Dobro, nova neko je Diepio. I sa, može da počneme. Ma to? Sa su mrakče. Ma to? Zato što predstavlja? Ča su mrakče v momentu. Da se glejo tuka. Kako u realen život rakčinjata ne plivat, tuk odat na zemlja, ama ovo je tako. Napravljeno. Sa tako napravljeno nije ne možeme da... Ova igra ne je toliko teška. Da, ne je toliko teška. Samo se obireš. I stanuvaš ajko. Do rankot za ajko. Da. Svi izvinom, vi snimam džit, izvinete. No, ova igra ne je teška. Ko kažeš meniš? Dobro. Da, vi od igrata jednostavno. Ko povtorim? Една песна луѓе цел ден ја дават. Цел ден, ама цел ден баш. Да му се досади на човек. Ме обија. Да видите вчера, јас имам вратучет, дека у детската беше топло и денес како ни пуштат... У неговата детска, јас сум ке нив на гости, денес како ни пуштат пак грелка, ке снимаме... Ако рече тоа, ке снимаме. Ке снимаме Battle Flip Challenge. Јас и вчера, јас и мојот брат чет Никола вчера фрлавме Battle Flip Challenge. Значи, он кога ќе фрли ни застанува на 20-та на стол фрламе, два пати на капаче ни застана. Ние како луди зашо се од ме прфат тук. Живо да ми застане два пати на капаче. Ало? Ништо, еве, играм со мати и научив општество и македонски. Да. И се надеваме дека ќе продолжиме. Да ставате subscribe, да, некако некои деца, ако сакам 150 лайка да го пребараш... Да ви ја примам цела црква. А вие ако ставате, ако сакате, можете да му ставите лайк, ако не дислайк. Ја би му ставил дислайк, зашто така тие деца дека тие деца ме нервираат. Дека тие деца ме нервираат што сакаат да се понашаат некој како едно дете, да не кажеме така, е добро. Мислам дека сте го гледале, ако сакате да снимам. Ако сакате да ја прибарам цела црква 150 лайков, па шо? Мајка ми се. Ако ќе му ставите дислайк, ставите му дислайк, шо? Неке ви кажу ја вас он, да му ставите 150 лайкови. А на кој бе? И затоа, сега ќе продолжиме да игра. Извинете, ама мене мајка ми се. Сега, кој ќе го земе? Кој ќе го види прв видеото? Ако му се допане, нека сте лайк. Ако не му се допане, лист лайк, ставите лайк, шери, subscribe и идемо ново видео. И чао!